Добра е оваа идеја, просто се чудат сите како може местна заедница да нема статус на правно лице, а невладина организација да има статус на правно лице, зборувам во Советот на Европа. Претпоставувам тоа е затоа што според Уставот местните заедници не се задолжителен, односно облигаторен облик, туку се само факултативен облик, меѓутоа тоа не ја менува суштината. Значи, местните заедници и немаат надлежност, туку она што ќе им го пренесе градоначалникот. Еве, вие како министер за локална самоуправа треба на овој план да поработите. Зошто? Бидејќи ако некогаш се велеше дека општините ни се многу мали, 123, па како местни заедници се, со 80 не е така и навистина секаде местните заедници, како и да се викаат, имаат статус на правни лица, ако е така, ќе имаат и надлежност, ако е така, ќе можат и да конкурираат за проекти. Навистина, ова решение е неодржливо. И нема друго, во право сте, значи не може да ги внесеме овде, а исто така и не може ни членови да, бидејќи треба да има статус на правно лице субјектот кој што конкурира, кој што аплицира. На, благодарам. Faleminderit.